Ако ве пронајде ова видео, јас се надевам дека ќе бидете во ваша енергетика и дека нема да биде доцна за да ја почуете оваа порака. Јас се надевам дека ќе бидете во една ваша енергетика, каде што и ќе превземете доста добра акција или пак да ви резонира оваа порака која што се надевам дека ќе биде утемелена во вас денес. Денешната порака од овие Зен Оракл Тарот карти ќе биде во енергија да спознаете и дознаете во каква енергетика ќе бидете денес. Денес, 30.12.2025 година. Денешната порака од овие Зен Оракл Тарот карти ќе биде во една ваша спиритуална енергија, каде што и оваа спиритуална енергија ќе биде во ваша енергетика, да биде во ваша промена, каде што и овој специјален пијалок кој што ќе ви дојде како енергија да некој денеска испие специјален пијалок со персона спроти него, која што ќе биде во промена на енергии, ќе биде во ваша енергетика, да знаете и да спознаете во колкава доблесна енергија ќе бидете, во каква ваша можна ситуација или пак да знаете во каква грациозност. Вие сте силата на плимата која што надоаѓа во ваша енергија. Да бидете во конекција и да уживате со персона која што е на спиритуален пат, искрената, која што ќе ви даде почит и разбирање, ќе ви донесе една ваша грациозност, каде што и вие сами ќе се осеќате грациозно. Денеска некој ќе биде во енергија да се конектира со персона која што ќе му разбуди грациозност во сами вас, енергија да бидете во ваше распознавање, да бидете во една ваша енергетска вредност, каде што и ќе бидете во надворешното исполнување на вашата енергетика. Да знаете дека оваа персона е последниот чувар на вашата грациозност и ќе биде ваш последен монумент, каде што и ќе ве држи и ќе ви прави енергии на промени, ќе ви носи енергии на промени и ќе бидете во енергија на продолжување или пак на енергија на контаминираност, каде што и ќе бидете во спознавање и сознавање на ваши спиритуални енергии, каде што оваа персона ќе ве направи да се осеќате денеска грациозно. Некој денес ќе се осеќа грациозно во спиритуална енергија, каде што и промените ќе се случат од денешново исчитување на тарот картите. Ајде да видиме и што уште сакаат да ни назначат овие Фениксови Оракл Тарот карти, за да дознаеме за што поконкретно ќе се работи во денешново исчитување од оваа порака. Генерално земено, денеска некој ќе биде во енергија да се спознае и дознае и да разбере и да свати дека е во моментална промена на неговата спиритуална структура. Ајде да видиме и што сакаат друго да ни порачаат овие тарот карти. Значи, да патувате со вашата душевна енергија. За некој ќе значи и дека ќе патува денеска на еден физички пат, каде што и ќе поткрене една негова грациозна спиритуална енергија, духовна енергија. Некој некому ќе му се подадат енергии на раце, каде што и ќе има поддршка, ќе има грациозност, ќе се укажат енергии на подавање раце, каде што и ќе бидете сочувани или пак последниот ваш енергетски дел ќе бидат да се исчуваат некои моменти од вашата енергетика, да знаете дека некој ве возљубува или пак сте возљубени со духовна енергија од персона која што е до вас, можеби и оваа персона веќе не е присутна на вашиот пат, на вашиот животен пат, но еве, оваа персона сега ви порачува во оваа порака дека сте возљубени и секогаш ќе ве држи до бескрај и ќе биде стален чувар на вашата спиритуална енергија, за да бидете во една грациозност, енергија да спознаете и дознаете колку можете да маневрирате и да жонглирате со вашата спиритуалност, со вашата грациозност, со вашата убавина, со вашата промена која што настанува сега и во овој момент. Оваа персона е енергија да е ваш спиритуален чувар или пак персона која што ве напуштила и заминала во спиритуалниот енергетски дел, во духовниот свет, каде што и од таму ќе ве чува и ќе ве штити, ќе ви дава една грациозност и ќе ви го расчистува патот до вашата сама промена која што настанува токму сега на овој спиритуален пат или пак на овој физички пат, каде што и ќе заминете, ќе ви разбуди емоции, ќе ви разбуди спомени во вашата енергетика. Ќе ви се подадат раце, каде што и преку друга персона ќе ја видите оваа персона која што е во спиритуалниот свет, кој што е ваш доживотен чувар на вашата енергетика. Се надевам дека оваа порака ќе биде денеска некому наменета и дека ќе извлечете добра поука или пак ќе земете ваша енергија за што понатаму во денешниот ден. Оваа порака некому ќе му разбуди спомени и ќе му разбуди енергии за ваши промени кои што ќе бидат во ваша енергија, а оваа ваша промена се случува токму денеска на вашето патување или пак вашето физичко патување или пак спиритуално патување кое што ќе му пробуди промена и моментална енергетика на духовна енергетска вредност. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!